се на љубаво. За ова вечер ќе се загрижи оркестарот на господинот Кутин. Оркестар Универзал од Охрид. Начело со господинот Џафер од Македонија. Ве молам еден аплауз за господинот Џафер.
Momaka dok je čupet odio. Dobro večer, u što naš dragi gosti, od ime vaše i od ime moje, nagazdite mu, a čestitam svadbata, a namladite mu go čestitam brakot. Пред да започнеме со изнегувањето, ќе ве замолам сите да си ги заземите своите места, висока мерите по настрана, за да може секој еден да гледа. Како за прв пат, во салата ги покануваме да влезат дедото Рамуш и бабата Мирветка.
Знаете сите зошто сме собрани, да прославиме ова наша убава вечер за нашите млади Рамуш и невестата Лана.